Здраво, колега. Здраво, колега. Тука ли е претседателот? Тука е. Ај, кажи му, молим те, дека излезе. Абе, не знам шо му е, не му се излега. Како бе не излега? Не излега. Тргни се. Бране! Излези, Бране! Народот те вика, Бранко, излези, излези! Ние ќе се залагаме за секој граѓанин во Република Македонија да има топол капе дом. Ќе ревитализираме производството на шахови кои што беа многу прочуени ширум Републиката и ќе се залагам за условите во затворот да бидат на едно завидно ниво за да се чувствуваат достоинствено. Ќе се залагате за подобри услови во затворот, зашто не во училиштата? А, па добро ви е прашањето, само како да не искочи сега дека секој си гледа за себе, али школото е за мене завршена работа. Благодарам. Почитувани социјалдемократи пред се, ве прашам, што со пренатрупаната државна администрација од страна на ВМРО-ДПМНЕ? Да им кажете дека Заев беше во Валандово и рече дека ќе ги бркаме. Ќе ги избркаме од работа и тоа да го знаат. Свесни сме дека ако сакаме да бидеме на власт, ќе влеземе тимски, од хигиеничар до министер, во секој ресор во државата и така имаме намера да ја водиме Република Македонија. И кога се дружите со нив, велат: „Вие сте меки, бе, вие заборавате. Вие ќе одмине времето и ќе бидете пак исти, ве знаеме.“ Да им кажете исто така, беше Заев, апсениот Заев. Живи луѓе има да јадеме после. Почитувани сограѓани, ова мое традиционално новогодишно обраќање го упатувам до сите вас од град, шо? Е, гледај, ај само слушај, еми како говореше човек му кажуваше тука на апарат. Абе јас така си гледам и да ја тргнеш камерата.